до некъде пред почетокот на седмица 16 часот. И на таа координација, на која што присуствуваше господинот Мисовски, апел на председателот и беше земена обврска од другите координатори да размислат за тоа што беше укажано, да смогнеме сите сили, да го забрзаме носењето на односно разгледувањето на амандманите во двете собраниски комисии кои што се должни согласно закон, согласно деловникот да го разгледуваат буџетот, односно амандманската расправа, тоа е законодавно правната комисија и ова матично работно тело комисијата за финансирање и буџет. Колегите од опозицијата многу добро слушна и превзедоа обврска да размислат и рекоа, ние не го кочиме буџет, донесување на буџетот на Република Македонија. Што се случува? Имаме саат и 40 минути скоро зборување, се и се што за 10 автобуси во Штип, а се зборува за се друго, само не за тоа. А во комисијата, законодавно правната комисија, се случува истото сценарио од вчера. Тотално блокирање, микрофоните отстранување и оневозможување на правото на говор на парламентарното мнозинство. Почитуван председавач, слушавме се и се што саат и 40 минути. Мирно слушавме се и се што. Дозволете да укажеме што се случува во собранието на Република Македонија. Два дена парламентарното мнозинство не добива збор да каже што се случува во собранието на Република Македонија. Тоа е чиста диктатура, како што вели колешката Бендевска и колегата Макрадули, кога малцинството прави диктатура врз мнозинството, не му дава право на збор, нити на процедурално. Правото на процедурално вие го узурпиравте. Потоа, вие не ставивте предлог на гласање на парламентарното мнозинство и одолговлечувавте и не дозволувавте предлог на ВМРО-ДПМН да се најде на гласање спротивно на деловникот за работа на собранието. И секогаш валканата работа ја завршува господинот Горан Мисовски. Исто беше со задолжувањето, кредитот за задолжување, кога баравме ограничување на дискусиите, беше ветено од председателот на комисијата Маријанчо Николовски, колешке Бонева, дека почитувам председавач, оставете ме сакам само да ги опоменам, сакам колегите пратеници, значи така е, колешке, се извинувам, значи колеги пратеници, мислам дека пред малку ме слушнавте. Сакам на колешката Бонева и Авирович да им дадеме согласно деловникот шанса да се има да кажат што има да кажат во процедуралната забелешка. Јас ке дозволам да биде тоа дел и процедурално, малку и обшта расправа, малку и по амандманите. Ве молам, немојте да обструирате говорот на колешката Бонева. Ве молам да ја слушаме колешката Бонева. Повелете. Благодарам господине Мисовски. Значи, гледаат граѓаните на Република Македонија дека парламентарното мнозинство после два дена, откако доби право за збор, не се дозволува да се искаже тоа што се мисли. Прво, почитувам председавач, вие го кршите деловникот за работа на собранието и не го ставате на гласање предлогот на пратеничката група на ВМРО-ДПМН. Седницата која што вчера предручек ја заврши господинот Маријанчо Николовски, беше советување дека после процедуралното на господинот Игор Ивановски ќе биде ставен предлогот на гласање. Потоа дојдовте вие и ја узурпиравте говорницата и не го ставивте предлогот на гласање, а предлогот значи ограничување на дискусиите на пратениците. Председателе, што е процедуралното, да преминеме амандманите, да не се кочи буџетот на државата. Значи, ниту го направив тоа вчера, ниту тоа го правите денес.
уште пострашно, наспроти договорот кој што го имавме на координацијата, дека може паралелно да работи законодавно правната комисија заедно со комисијата за финансирање и буџет. Ама требаше процедура. Се кочи работењето на на законодавно правната комисија. Значи, зборот на подпредседателот на собранието Јани Макрадули, зборот на координаторот на СДСМ, телекомисијата, господине Мисовски, исключи се. Се фрла во вода и вие не стоите на вашиот збор и го попречувате носењето на буџетот на Република Македонија. Ветивме дека законодавно правната комисија со процедуралните забелешки ваши амандмани кои што веќе се поминати на ова матично тело и дека нема да го кочите работењето на законодавно правната комисија. Наспроти тоа, повторно исто сценарио и во законодавно правната комисија, а гледам наспроти нашето културно достоинствено молчење на сите лаги кои што беа искажани, сега има бура од реакции да не зборува парламентарното мнозинство. Почитуван председавач, вие сте должни да обезбедите мир вовде. Немам повеќе глас да ги надвикувам сите колеги. Колеги пратеници, ќе ве молам да изслушаме колешката Бонева. Почитуван председавач, кога бевме заедно сите на координација, се обврзавме ние како парламентарно мнозинство дека собранието нема да расправа за буџетот на Република Македонија. Па дајте ни шанса да расправаме за буџетот. Законодавно правната комисија не си ја заврши работата и матичното работно тело заедно и доколку нема извештај од двете работни тела. Вие рековте дека циркусот што го правевте вчера било затоа што ние сме мислеле без матичното работно тело да одиме на собрание. Е сега, пак знаете дека ние сме за тоа да се почитува деловникот за работа на собранието на Република Македонија и членот 149, и членот 179, и членот 180, меѓутоа, очигледно едно станува јасно. Вие не сте биле во забуна.